Носителот на правото на социјална парична помош е должен еднаш годишно да поднесе документација за материјалната и бројната состојба на домаќинството. И во таа насока на исполнување на оваа законска обврска, Министерството труд и социјална политика преку надлежните центри за социјална работа годишната обнова за користите на правото на социјална парична помош ја спроведува и ова година. Но како што знаете од причини што во периодот кога се вршеше во минатите години редовната обнова на документите беше термин за одржување на избори и овој термин започна од 19 декември 2016 година и беше пролонгиран до 27 овој месец. И денес повторно би сакал да упатам апел и да ги потсетам сите корисници на правото социјална заштита дека годишната обнова завршува за неколку дена, поточно во петок на 27 јануари. Токму затоа ги повикувам корисниците доколку до овој момент не го направиле тоа, истото да го направат во наредните 4 дена и да се упатат во центри за социјална работа. Притоа би напоменал дека стручните работници од корисниците потребно да побараат само на увид важечка лична карта за себе и останатите полнолетни членови во домаќинството и писмена согласност на подносителот, т.е. корисникот, за користење на неговите лични податоци во постапката за остварување и користење на правото на социјална парична помош. И притоа се дава образец, изјава, кој е пропишан и е составен дел на правилникот. Во оваа прилика би сакал да известам дека досега вкупниот број на обновени барања во текот на обновата за периодот од 19 декември 2016 заклучно со 23.12.2017 година, тоа е до 23.1.2017 година и како и бројот на ново поднесени барања околу 22.000 лица.